Градоначалникот на општина Вевчани, Сашо Јанковски, тврди дека не е точно дека физички нападнал негов сограѓанин. Вели дека против него е поднесена лажна пријава во полицијата. Против лицето кое пријавило дека вчера било нападнато од градоначалникот Јанковски, предходно имал поднесувано пријави заради ширење невистини на социјалната мрежа Facebook. Сашо Јанковски, градоначалникот на општина Вевчани, тврди дека немало никаков физички напад врз негов сограѓанин, со што вчера бил пријавен во полиција. Во извештајот од СВР Охрид стои дека на 12 мај лицето ГП 44 години од Вевчани пријавило дека околу 16 часот и 30 минути бил физички нападнат од СЈ 48 годишен од истата општина. Градоначалникот Јанковски вели дека станува збор за лажна пријава. Во мојот живот не сум имал сообраќаен прекршок, а не пак обид за физичко насилство, изјави Јанковски за ТВМ телевизија. Утрово тој поднесол пријава за поднесена лажна пријава против него. Ме информира дека имам пријава од лицето господин Поповски, дека физички сум го нападнал, што е неточно. Предходно поднесох неколку пријави за злоупотреба на лични податоци на мојата сопруга и лични навреди, бидејќи на неговиот Facebook профил се снимаше, излегуваше дека мојата сопруга е болна од коронавирус. Имаше и према општинската администрација затоа што неколку пати дојде да се жалат кај мене. Јас веќе поднесов пријава до полициската станица во Велешта. Се надевам дека вака ажурно како денес што реагират СВР Охрид, ќе реагират и да ги расчистите, и инсистирам на тоа да се расчисти тој случај. Градоначалникот Јанковски напоменува дека и предходно имал поднесувано пријави против Евчанецот заради ширење невистини на неговиот Facebook профил за член од неговото потесно семејство. За да не дојди до вакви бламирање по телевизија и по портали, од тие причини поднесов и неколку пати претходно имам поднесено и апелирам исто со оваква брзина да ги процесуираат и тие пријави. Во полицискиот билтен стои дека Оделението за внатрешни работи Струга презема мерки за расветлување на случајот во однос на пријавата против вевчанскиот градоначалник.